Секој ден е насловот на најновата песна од познатиот фолк пејач Благојче Стојановски Туше. Но тука тој не запира, за следниот период веќе подготвува нови песни, а за истите најавува и снимање на видеозаписи. Благојче е познат по неговите бројни настапи надвор од земјава, па вели дека е годинава. Нема да изостанат турнеите во Австралија, Америка, Канада, Шведска и Данска. Твојот шекор звучи како мол. Ех да можеш да ги видиш лицата, Боже ти си убава до бол. Ех да можеш да ги видиш лицата, Боже ти си убава до бол. Благојче Стојановски Туше на новогодишното шоу од Инпродукција ја промовираше неговата најнова песна која носи наслов «Секој ден». Гледачите на сателитската НТВ периодов имаа можност да уживаат во оваа песна пред малите екрани, а Благојче се надева дека ќе биде добро прифатена. И покрај многобројните настапи и патувања надвор од земјава, познатиот фолк пејач секогаш пронаоѓа време за да сними нов материјал и да ја почести јавноста со нови песни. Тој за следниот период најавува уште неколку нови песни и видеозаписи, но вели дека нема да изостанат ниту турнеите надвор од Македонија. 2018 веќе снимам неколку песни, во 2019 планирам уште неколку песни, нови спотови, настапи, имам договорено турнеи, Австралија, во преговори сум со Америка и Канада, Шведска, Данска, па добро. Иако е доста често надвор од земјава, особено во далечната Австралија, Благојче открива дека летниот период ќе биде повеќе во родната Македонија. Да, секако, секако. Да, во 2019 сигурно ќе имам настапи надвор. Летото ќе видам во Македонија стациониран, така да. Инаку, пред извесно време Благојче го промовираше спотот за печалбарската песна «Клета судбина», за која што доби низа позитивни коментари од неговите фанови, но и музички соработници. Спотот го изработи екипата на Инпродукција. Мојот лик од Битола до Стамбола, песни раја топли како грев, има срце ти го скрши на пола, само покрај тебе среќе бе. Има срце ти го скрши на пола, само покрај тебе среќе бе.